Вкупно 140.809 тони комунален отпад биле собрани и транспортирани минатата година само во Скопје, што представува зголемување за 2612 тони или 1,74% во однос на 2017 година, кога според Државниот завод за статистика во Македонија е собран комунален отпад од 635.875 тони, а количеството на вкупно создаден комунален отпад изнесува 786.881 тон. Годишното количество пак на создаден комунален отпад по жител во 2017 година изнесувал 379 килограми, што е за 1,3% помалку од истото количество во 2016 година. Во просек годишно во земјава се создаваат околу 700.000 тони отпад, односно секој човек создава по околу 350 килограми годишно. 90% од ѓубрето завршува на дивите депонии, за кои се проценува дека ги има околу 1000 во целата држава. Во вкупниот отпад, дури 38.000 тони се пластика, а над 40.000 тони се стакло, цврст отпад, за кои се потребни векови да се распадне. Дополнително, индустриските капацитети создаваат токсични отпадни води, кои често не се пренасочени кон пречистителната станица и ја загадуваат почвата и подземните води. Во насока на ефикасно управување со отпадот во Македонија, студенти од Машински факултет работат на изнаоѓање решенија, потенцирајќи ја важноста на ефикасно управување со отпадот за квалитетот на животот на граѓаните и решенија за несоодветните пракси во Македонија во врска со придобивките од рециклирање пластика и стакло, искористувањето на топлината од согорувањето на отпадот и третирањето на отпадот од отстранување со спречување на неговото создавање. Постои ниска свест за природата и екологијата. Потребни се повеќе кампањи за подигнување на свеста кај луѓето за да рециклираат, да се обезбедат соодветни места каде ќе може да се обезбедат соодветни амбалажи, односно неразлични контејнери. Ова се само дел од препораките кои ги упатија студентите од Машинскиот факултет во Скопје.